најавив и на почетокот, тоа што е многу интересно и морам да ви признам дека сум многу возбуден со оглед на тоа дека интервјуто кое што го имаме зацртано за сега е исклучително ексклузивно интервју, заедно со, па јас би рекол, една европска светска феминистка, Линеа Клесон, со која што ќе разговараме токму за теми поврзани и дополнително дадени на оно што претходно го имавме со Ирена. Во текот на ова интервју ќе ни помага со толкувањето од англиски јазик и колегата Звездан Блажевски, а додека пак темата и прашањата се поврзани токму со феминистичката мировна конференција. Стандардно, прашања да ги поставам на македонски и сам се преведувам. Линеа, welcome. Thank you. I'm very happy to be here. How are you? I'm very fine. It's been lovely to be here in Macedonia. Such a lovely people and beautiful with all the mountains. I'm very happy to be here. Многу добри, времето убаво, природата многу ми се допаѓа. Секогаш кога зборуваме со странците, особено кои што доаѓаат од Скандинавија, зборуваат за нашите плани. Whenever we speak with the foreigners, whenever they come to Macedonia, they always distinguish the mountains as something very pleasurable. Yes, they are beautiful. What can I say? Планините се убави тука. Линеа, кога зборуваме за феминизмот и бидејќи си активна во ова поле, when we are talking about feminism and you're very active in this field, and can we go to your beginnings? Може ли да се вратиме на твоите почетоци? Зошто стана феминистка? Зошто стана активистка? Why did you felt to be part of the feminism, of activism? You've become known as a rainbow warrior, стана позната како виножитната воинка. Okay, yeah, why? Yeah. Зошто? Well, I think for me, I think we should start with what feminism is. Да видиме што значи феминизам. For me, that's part of the question, because feminism means Феминизмот that значи all humans дека сите have луѓе the same value. имат исти вредности. That's Тоа е. how controversial and scary feminism is. Like, Феминизмот е that's all we толку want. It doesn't, контроверзен. It doesn't say anything about Тоа how you ништо не dress or кажува who you како да се love облекуваме, or кои сме, whatever. It или што е. doesn't have anything to do with that. It's about Не, тоа the нема idea врска со тоа, туку that со people идеите actually have дека the луѓето same value, that ги we имат should have, истите вредности, the same opportunities, дека треба да that ги имат истите you, можности, as a man, кои doesn't вие have како the bigger мажи value than me, немате I'm a поголема woman. вредност од And мене for me, и that is како such жена. an important thing За мене to тоа е try to многу важно contribute with in the да world. придонесам And I always глобално. say that there's Секогаш two велам big reasons дека има why I am a feminist. главни And the причини first зашто сум is феминистка. I love men. Првата е затоа што I love сакам men. мажи. And the reason that makes me a feminist is because Феминистка in сум the затоа system што that we have во now, системот we have кој го so имаме сега, narrow gender roles that so many men толку многу feel мажи very bad because they can't live лошо their се life чувствуваат бидејќи не fully. можат And that отворено means да го живеат you својот know, we raise boys in a живот. certain way so they can't talk about feelings and they maybe have to be aggressive Тие to make something of може би themselves. треба да There's бидат so much агресивни, pressure да on men. зборуваат за своите And that чувства, means that има a lot of голема men suffer from агресивност alcohol abuse, во depression, мажите, they feel затоа тие lonely, they can't have се close relationships, they destroy their relationships, чувствителни, and затворени, the може би suicide страдат numbers for men во are very своите high. врски, And може since би I имат love нагони за men, самоубиство. I want Значи them јас to be сакам free. мажи, I want them to сакам be тие free да to бидат live their слободни, life they да го really живеат want, својот and живот that is a како part of сакат. feminism, a Тоа е дел од solidarity with феминистичкото men and a движење. way for men to be free. So that's- На тој начин мажите that's why I може да call бидат myself a слободни, feminist. затоа And се the second reason дефинирам I call како myself a feminist феминистка. is because I А love втората women. причина е затоа што сакам мажи. I love women and I Сакам love non-binary мажи, people, and жени, it's so important to understand секакви that in луѓе, the same system многу е важно that да се oppresses свати men дека not to be free and live their life on мажите their own треба conditions, да it живеат also, of слободно. course, oppresses women. Како And тоа the важи и за worst жените kind of кои се oppression is, of course, угнетувани. men's violence against women, the control and the harassment, Треба да се even спречи насилството rape врз and murder of women just because жените, they are women. убиствата, So, for me, силувањата. living in За a мене world that looks like that, живењето во таков свет, јас морам да бидам дел од движењето за слобода, затоа што јас ги сакам луѓето. Затоа сум феминистка. Има две страни, бидејќи и двете причини се токму за тоа.
Едната е дека сакаш мажи, зборуваше за мажите и за еднаквоста. There are two sides that you've mentioned so far. One is that because you love men and for the men being the same raised and upbringed as women to feel empathy and so on. Но другата страна се поврзува со родово-флуидните, односно небинарните во случајот, but the other case is with the non-binary, with the gender fluid aspect. Кога зборуваме за мажите, има еден интересен момент каде што ние од Балканот чувствуваме дека во Скандинавија тие работи се веќе толку многу напред, што просто нашиот стремеж е да станеме како едно скандинавско општество. When we are talking about men from the Balkans here, our viewpoint on Scandinavia, especially Sweden and so on, where you come from, is that these things, you have overcome those things, that there is no need to speak about them at all. So we strive as a country to be more similar to your country when it comes to these questions, but you've mentioned them as the first point of view of why you are a feminist. Yes, I think that it's very important Мислам дека е to многу важно understand that there is да no се свати country дека in this world никоја една that are done држава yet. We're not done. There's no equal country. каде што е We have совршена, countries that have come, никој не е like, еднаков, има different ways, and држави we со are, различни we are традиции, lacking навики. in some parts, and we are Некаде во progressing in некои some држави parts. има многу Right now in работа. Sweden, we have a Сега во growing Шведска nationalism and национализмот conservatism, which, и конзерватизмот се во actually, подем. makes an attack on women, on Тие ги LGBTQI напаѓаат people, жените, on ЛГБТ people of color, заедницата, on actually everyone опојните that's луѓе, different, on односно people на with disabilities, on се everyone што е that сите што се doesn't различни, really, на сите кои fit the norm, кои не and I think it's very одговараат на important to нормата, understand that, и многу е I важно know да those kind сватиме. of anti-gender movements, Знам за exist here in движењата Macedonia as well. против родовите, And има for me, и speaking во about Македонија. freedom, this is Кога part of зборувам that, за you слобода, know, that because if there is мислам на a тоа, movement that доколку actually is saying постои that you can't look a certain движење way, you can't кој love вели the дека person you want to, you can't не act можеме the way да you живееме want, како што сакаме, that is дека not freedom, ги that's разликува society of луѓето, control. тоа не е And слобода, that's туку why контрола. I'm so impressed by Затоа the сум activists импресивна of како Macedonia активистка that I have met here, because и it's so од активистите obvious кои ги how сретнав much во love Македонија, they have for this country. видов дека колку And I многу think ја сакат that's so државата, important to и really тоа е highlight, because многу важно да I've се really подвлече. felt how passionate they are Чувствував about the people of this country, колку and that is why тие ја they сакат sacrifice so државата и much and затоа take so многу much се hatred жртвуваат и to се цел actually на stand up омраза, and try to затоа што protect се the борат, people of Macedonia, ги штитат really, both луѓето во оваа држава from corruption and that the money од doesn't go to the корупција, people, од but also, влијанието of на course, парите, the но и violence од and the marginalized group and men's и за violence against заштита на women and маргинализираните LGBT групи, people. So the ЛГБТ love that the заедницата. activists feel for this country is Љубовта really која something на that активистите I think should be appreciated во more, Македонија because е it's нешто што треба so многу obvious повеќе да that се they are вреднува. really Многу е putting their очигледно lives at дека risk тја ги for the ризикуваат people, своите for your people in животи за вашите Macedonia. And I'm just so сограѓани во inspired of being Македонија. here and just seeing their passion and their bravery. Дали видов може би е нивната страст. токму ова главната работа што ќе ја понесеш со себе си од феминистичката мировна конференција? Is this probably the main thing that you will take as a takeout, will bring with you back to your home from the peace conference, feminist peace conference? Yes, definitely. I Да, feel like јасно е. I'm overwhelmed by all the energy and all the bravery and how Енергијата wise и and смелоста these и people трината are на that I луѓето met ме here, and these импресионира activists and feminists. од овие активисти и They феминисти. are so smart Тие се and многу so strong, интелигентни и and силни they are so passionate и about многу се making a страствени better future за for this подобрување country. на едината And I на оваа think that's so држава. amazing. And I think Тоа that's е a responsibility неверојатното that нешто. everyone as grown up really Како should возрастни take сите on, ние треба да because го прифатиме it's the тоа. next generation we're talking about. They are fighting Зборуваме for за our следната children, for генерација. your children. Тие се борат за нашите деца, за вашите деца. Линеа, родовата еднаквост во светски рамки е загрозена поради антиродовите движења. Колку вашите искуства како амбасадорка на добрата волја на фондацијата Квина тил Квина може да помогнат во охрабрување на младите идни феминистки и активистки? So when we are talking about gender equality and
seeing the world as a global place when it comes to this, there is this threat to gender equality and the movement for gender equality that comes from the anti-gender movements. Yes. And how much... Okay, let's first hear your opinion on the anti-gender movements and how do you fight against that? Да ги слушаме прво вашите мислења и борбата против. I want to be very clear when it comes to the anti-gender movement. Ќе бидам јасна за антиродовите движења. Тоа значи тешко е да се свати што е тоа. Те се против слобода, против еднаквост, според која луѓето имат иста вредност, дека сите ние можеме да сакаме кого сакаме, како сакаме. Тие имат многу стриктни идеја за тоа како луѓето треба да се однесуваат, како што тоа не е слобода, туку контрола. Тие сакат зголемена контрола. Затоа треба јавно да зборуваме. Тоа е нешто што е во подем во цел свет. Слушнав дека најчестата причина за тоа е зголемувачкиот национализам и конзерватизам. Овие вредности за контролирање се тешки и влијаат врз активистите. И после ги уфаќат и луѓето, врз кои може да се врши контрола. Во Шведска и во Македонија, но и во цел свет, дојдено време за отпор. Морав да забележам дека маникирот е направен исклучително интересно. I have to say something about your manicure. Because you have so many different flags on them. Има много различни знамења на маникирот. And there is one Macedonian. Of course, и има едно македонско знаме. Да. I want you to like me, so I have the Macedonian. Еве го и македонското знаме, сакам да го видите сите. Ова беше мировна конференција, каде што разговаравме за тоа што можеме да направиме глобално, за да можат следните генерации Колку вашите искуства како амбасадорка на добрата волја на фондацијата Квина тил Квина може да помогнат во охрабрување на идните млади феминистки активистки? How can your experiences as the goodwill ambassador of the foundation Kvina til Kvina? Am I saying this right, Kvina til Kvina? Yes, it's very good. Wonderful. Yeah, it means woman to woman. Клина значи жени со жени. How can your experiences help for the future feminists and activists? Well, I hope that my experience се надевам од моето искуство, од тоа што го научив, дека ќе ги инспирирам луѓето да се придружат на каузата. Слушнав од гостинката пред вас дека луѓето се изморени, исплашени, што е разбирливо. Движењата и непријателите ни се закануваат понекогаш се насилни кон нас. Ја разбирам што луѓето се изморени. Многу е важно да не се откажуваме, да продолжиме со напорите, затоа што мислам дека можеме да го направиме тоа, да сватиме дека сите активисти во цел свет се неверојатни луѓе, дека тие ќе продолжат со борбата, дека ќе внесат дополнителна енергија и оваа борба ќе трае, ќе биде заедничка и ќе трае долго. И сакам да ги инспирирам луѓето на тој план. Така, интересно е дека кога веќе го спомнуваме одморот, it is very interesting when you're talking about the rest. I had also a question in mind when it comes to the burnout. Имав исто така план да прашувам околу прегорувањето, што би се рекло на македонски, even though we still don't have the particular word as a translation for burnout in Macedonian language. Is the rest the only thing from where you
gather and recharge your energy for your activism? Дали може би од одморот е единствениот начин на кој што ја враќате својата енергија и каде што повторно ги полните батериите? Но постојат и моменти, but there are also moments кога се чувствувате осамено во борбата и се соочувате со прегорување поради тоа, but there are also moments when you feel lonely in that fight. And sometimes this is probably a reason for the burnout as well, but being alone, not being supported or anything. Yeah, and I think that's one of the reasons why I think it's so important that причините the зашто е важно activists get the support from the people, активистите да бидат подржани од се поголем број кои би им се придружувале. Тогаш нивната борба нема да биде толку страшна и нема да бидете осамени. Значи, одморот за мене не значи само одмарање. Имам многу пријатели, јас се залагам за жените, но сакам сите жени да бидат безбедни, но и да се забавуваат, да го живеат својот живот. Нека танцуваат, нека се влюбуваат, нека прават ова, она што сакат. Нека имат исполнети животи. Тоа важи за активистите. Мислам дека сите активисти во Македонија им посакувам исполнети животи. Значи можете да бидете активисти, но да го имате сето тоа. И тоа е многу важно, а да не да се лишите од еден со друг. What's the situation in Sweden? Каква е состојбата во Шведска? You already spoke a little bit about it, малку веќе изборуваше околу тоа, но што може да речеме да научиме ние тука од вас во делот на обезбедувањето на правата на жените и родовата еднаквост? What can we learn from you here when it comes to the question of and the issues of gender equality and women's rights? I think it's very important to understand that Многу е важно да се свати дека and that you all the rights that you have been given and all the freedom, сите права и слободи кои ги имате, дека требате и понатаму да ги браните. Но тоа е вистината. Би рекол дека во Шведска, како и на други места во светот, правата кои ги добивме во Шведска се намалуваат, се ограничуваат, како правата на абортус и слични работи, тоа се случува во цел свет. Треба да имаме на ум дека не смееме да се опуштиме, дека треба да продолжиме да се бориме. Пред нас предстои долга борба. Тоа е на долго борба на долги патеки. И треба да се осигуриме дека следните генерации исто така ќе се борат за нивните права и вредности. И целта на борбата, ја ќе се обидам да го направам животот поедноставен, полесен и ќе пренесеме штафетата на следните генерации за кои се надевам дека ќе им биде малку полесно. Имав интервју со една пратеничка од Европскиот парламент пред неколку месеци, каде што исто во прашање го поставив. I had an interview with an European MP a few months back from the Netherlands, од Холандија. Изборувавме со неја и исто во прашање го поставив. And I've been talking to her and I've asked the same question as I've given to you now. Нејзиниот одговор беше многу интересен за мене. Her answer was quite interesting for me, затоа што ми рече дека тие, како граѓани на Холандија, нештата ги зеле здраво за готово. So she explained that as citizens of the Netherlands, especially the young ones, took their rights and the fight for their rights as granted. For granted, because thinking that they will never lose them, мислејќи дека никогаш нема да ги загубат. Моментно, како што спомена и самата, momentarily, as you've said yourself, these rights are coming to a fight once again, which was quite the same decades ago. Така што оваа борба за овие права сега повторно се враќа назад, како децении наназад, повторно за да се остваруваат. And she said that she is learning from the countries as Macedonia is fighting now, as they've been fighting back decades ago,
and that we should learn from each other and vice versa. Дека треба да учиме едни од други, како што сме учеле ние од нив, сега тие да учат од нас. I want to say something about fighting. Ки кажам нешто за борба. When we say that we fight for Велиме rights дека се бориме за права. It can sound like Тоа звучи како феминистките се агресивни, но и сакаме конфликти. Јас не сакам да се борам. Не сакам да морам да се борам за своите права. Јас се залагам за мир. Сите феминистки се залагаат за тоа. Сакам да се дружам со своите пријатели, да имам убав живот, да се грижам за себе си. Но, ако моите права и моето искуство или постоењето на моите пријатели е оспорено, јас морам да го одбранам тоа. Тоа е различно. Ние не сме тие кои се залагаме за војна, но ќе се браниме ако мораме. И како и вредностите во кои веруваме. Тоа е многу важно. Ние не сме тие кои се залагаме за војна, но се залагаме за мир. Но ние ќе се бориме. When we are talking about the garden, кога зборуваме за градината, Волтер би рекол дека секој треба во Кандид, дека секој треба да си обработува својата градина. Voltaire, the French writer, will say that everyone should care about their own garden in the book Candid. So, for what kind of plants are you taking care in your garden? За какви растенија се грижиш во својата градина? What my favorite flower is, or just what's happening in my garden? What's happening in your garden? I love red roses, actually. Имам прекрасни ружи. But I would say that when I'm just on my free time, имам слободно време, my free time then, I was a professional handball player. So I played handball. Јас сум одбојкарка и правничка. Многу читам во мојата градина. Вежбам исто така. Слушам музика, се дружам со пријателите, читам поезија. Мојот живот е едноставен, но тоа е сон. Но чувствувам одговорност да излезам од градината и да ги штитам луѓето на кои им недостасува, на жените, на ЛГБТ заедницата, за кои никој не има грижа, за сите тие кои чувствуваат дискриминација, за сета дискриминација во целиот свет. Јас го имам својот живот во Шведска, јас сум солидарна. Сакам да се обратам на мажите кои не гледаат. Верувам во вас. Имам потреба од вас. Морате да ни се придружите и да сватите дека не можеме да постигнеме еднаквост без вас. Го правам ова за ваша љубов. Знам дека повеќето од вас сте големи луѓе. Морате да сватите дека мораме да го направиме заедно ова, за да напредуваме заедно, да ги заштитиме луѓето, правата на луѓето од дискриминација. Имаме потреба од повеќе луѓе, мажи да се придружат во нашата борба. Ве повикувам и добре дојдени се да ни се придружите. Бидете солидарни. Linnea, when we are talking about getting out from the garden, because that's a beautiful place to live in, but nothing ever grows in the comfort zone. Кога зборуваме за градината, комфортната зона е многу убаво место, но никогаш ништо не расте таму. Со какви ризици се соочуваш во рамки на својот активизам? With what kind of risks are you facing or have you faced during your activism and your role as a goodwill ambassador of the foundation Kvina till Kvina? Yes. Well, I have received death threats. Сум била цел на закани, на смртни закани, на секаков вид на запрашувања. Луѓе се имат појавени кај мене дома, ме следеа, се имат појавени на моето работно место. Тоа е многу. Често сум мислел дека ќе умрам.
Сум била престрашена. Сум поминала многу време во полициски станици, во судови. Тоа е мрачен дел од жртвувањата кои ги правиме на глобално ниво. Тоа не е само на мене, сите активисти се соочуваат со истите ситуации. Барем во Шведска, полицијата е на моја страна. Некои други делови на светот не е така. Тоа сум го доживеала во мојот активизам. Како се справуваш со тоа? How do you cope with that? Well, I'm terrified. Понекогаш сум престрашена. Понекогаш сум повеќе од престрашена. I, as any normal person, like I'm a small town girl from Sweden, you know, I don't have any superpowers. Јас сум само I don't have any нормална девојка од Шведска. Немам супермоќи. Никој ми нема кажано како да се справувам со овие ситуации. Плачам се, јавам кај моите пријатели, се јавам во полиција. Веќе следниот ден продолжувам со мојата борба. Има многу повеќе работи кои се поважни од стравот. Сите активисти го чувствуваат тоа, се имат сретнато со такви чувства, со такви ситуации. Знам дека сме исплашени, но ние се бориме за еднаков свет за сите, свет без насилство. Нема да се откажеме кога ќе бидеме изморени, кога ќе бидеме исплашени. Ќе се откажеме само откако ќе завршиме. Во делот на зборувањето за овие работи, може би им звучи на многумина страшно, when we're talking about these kind of things, about the risks, about the threats, maybe to someone this sounds very scary, and it is, и е. Но убаво е секогаш кога ќе се дадат дополнителни зборови зошто токму таа упорност постојано треба да се практикува. But it is very lovely when you share words about why this should be practiced and why you should stay in the fight, let's say. Затоа што ова особено го посочувам, бидејќи ти спомена и во физичкиот простор. You've also mentioned, I'm particularly wanting to speak about the online threats, because you mentioned the physical ones, people coming to your home, луѓето кои што доаѓаат дома или на работа or to your job. But nowadays, our young generations are faced with the digital violence, with the online violence, harassment, and so on. Но денешните генерации се соочуваат премногу со дигитално насилство, со онлайн насилство, вознемирување и слично. For you being very popular on Instagram, especially in the borders of Sweden, за жена која што е многу популарна на Инстаграм, како што си ти, со верифицирани профили, with verified profiles on social media and so on. How do you manage this? Како се справуваш со ова? I definitely have gotten a lot of online threats as well, and online harassment from everything. Сум доживеал голем број сакани. Rape threats and videos and all different на интернет, преку секакви други начини. Многу е важно да се подлече дека нашите активисти малку различни. Онлайн саканите се пострашни, бидејќи никош не сте сигурни, секогаш може да стигне до вас, нема сигурен простор. Може тоа да се случи било каде, кога сте дома, на работа, кога спиете. Онлайн заканите се секогаш присутни. Во некој случај дури е полошо, бидејќи тие се постојани, не можете да побегнете од тоа. Кога може да се заклучам дома, но не можам ништо да направам против онлайн закани.
sometimes scary, but also тоа е really like страшно, но и tiring. нешто што So the way to deal with that is just, I don't изморува. know, same as with everything else. Значи, тоа е исто како се друго. You break down sometimes, you record it, and Не можете да издржите, понекогаш одите во полиција, понекогаш одите на суд, понекогаш не, можете да зборувате за тоа со луѓето. Тоа не се само онлайн закани, некои мислат дека тоа не се вистински, но нашите организми на ист начин реагират на заканите, на заплашувањата. Многу е важно тоа да се свати сериозно. За било какви закани. Because by law I'm obliged to say about cursing. Yes, for swearing words, yes. Is it a swearing word? Yes, it is. Sorry. Sorry, I'm Swedish. Да, ништо се објаснуваме околу делот, околу одреден избор на зборови кои што се однесуваат, а кои што можеби делуваат во делот на пцовки. Sorry about that, but the law is. Yes, yeah, I'm an activist. I break the law sometimes. Yeah, that's why I said something about something after the third time. Зато и реков нешто после третиот пат. We are quite at the end of the interview. При крајот сме на интервјуто, бидејќи им посочи порака на мажите, because you already sent a message to the men. I would like for you to send a message to all the girls and women out there. Би сакал да им пренесеш порака на сите девојчиња и жени кои што те следат и зошто не треба да се плашат од борбата за својата еднаквост, and why shouldn't they be afraid of fighting and acting on their gender equality and their equality in total. Well, okay, if I'm going to send a message, this will be to like all the women, all the girls, all the trans women, trans men, queer people, non-binary. Trans луѓе. This is for you guys. It's okay to be scared. Треба да се плашите, но понекогаш треба да делуваме и покрај заканите. За некои работи кои се поважни, треба да се бориме заедно. Не треба да сте сами во вашата борба. Верувам дека се браниме себе си. И правото е на ваша страна. Сакам да живееме убав, пријатен живот и да го живееме својот сон. Затоа сум феминистка и активистка, за да го живеете својот живот како сакате, да правите како сакате, да го следите својот сон. Ние ќе се бориме за вас, знам луѓе и активисти тука кои го прават токму тоа. Посакувам да се гледате себе си како што јас ве гледам. Сите имаме свој живот. Понекогаш мислам дека го забораваме тоа, бидејќи се плашиме од се што се случува околу нас. Треба да се ослободиме од работите кои не угнетуваат, за да живееме слободно. И како што веќе реков, нема да не се откажеме кога се изморени, исплашени, ќе се откажеме од како ќе ја завршиме работата. Thank you very much, Линеа, for your time, for accepting the interview. Благодарам многу, Линеа, за времето, за прифаќањето на интервјуто и доколку имаш нешто дополнително да споделиш слободно, and if you have anything else to share with our viewers, please do, or something that I didn't ask, или нешто што не прашав. No, thank you. I don't think so. I'm just very happy to be here, and I'm very impressed, as I said, by the импресиониран сум од македонците, од нивните искуства и чекам да ги видам луѓето и ова трошава како растат. Благодарам многу и среќен пат. Thank you very much and bon voyage. Thank you. I wish you all the best.